Али Ахмети за прв пат е осомничен во предмет на специјалното јавно обвинителство. Тој како лидер на ДУИ заедно со својот поранешен коалиционен партнер Никола Груевски како председател на ВМРО ДПМН се осомничени за злоупотреба на службената положба и овластување за пропаѓањето на пописот во 2011 година. Двајцата лидери, сакајќи да го намалат ефектот од реалните податоци во пописот, го оштетиле буџетот за околу 3 милиони евра, открива СЈО. Со цел пак да ја убедат јавноста преку медиумите прикажале дека за пописот е виновна некадарноста на Државната пописна комисија и лошиот закон за попис на населението, кој бил поништен. Осомничените сватиле дека со законита пописна операција ќе им се нанесе огромна штета на владеачките, тогаш владеачките ДУИ и ВМРО ДПМН и со тоа на нив самите како лидери на овие две партии, па водејќи се пред се од лични интереси на задржување на моќта во општеството, одлучиле дотогаш потрошените парични средства, условно кажано да ги фрлат во вода. За Груевски и Ахмети засега не се предложени никакви мерки за обезбедување на нивното присуство во текот на истражната постапка. Дополнително ќе бидат повикани да дадат исказ, рече специјалната јавна обвинителка. Во основа на законските одредби и знаете дека додека трае истрагата се пребираат сите докази, па на крајот се презентираат пред осомничените за да може да дадат своја одбрана. За Груевски, истрагата за пописот против него е со цел да се прикријат лошите потези на премиерот Заев. И сега Груевски тврди дека одговорноста за пописот била на Државната пописна комисија. Во спроведувањето на пописот имаше државна комисија која што си ја трукаше својата работа. Црсто верувам дека тоа го правеше одговорно, професионално. Сите ние другите што сме и во политика, веројатно и пошироко граѓаните, следевме што се случува, бевме загрижени да нема некакви проблеми, но одлуките си ги носеа тие. Ние може само да следиме, да си коментираме меѓу нас и така натаму, но одлуките си ги носеа органите кои што за тоа беа назначени. Во изјава дадена во Отворено, пред објавување на истрагата, вице-премиерот од ДУИ Бујар Османи пак вели дека ниту кривична постапка, ниту потрошените пари не се важни доколку нема доверба во бројките од пописот. Само знам дека тука бројките се помалку битни отколку политичките последици кои што можеа да произлезат тогаш од попис во кој што едната етничка заедница ќе кажеше јас не ги прифаќам резултатите. Тоа е основа на функционирање на политичкиот систем во државата. СДСМ по пропаѓањето на пописот во октомври 2011 поднесе кривична пријава против непознати сторители, членови на владата, членови на Државната пописна комисија и реонски попишувачи. Иако, како што беше наведено на пресот, очекува итно постапување на јавниот обвинител. Предметот попис 6 години беше во обвинителството за организиран криминал без никаков епилог. Како што потврдуваат оттаму за телевизија 24, предметот бил во фаза на истрага, а од 10 јануари оваа година целиот материјал му бил предаден на СЈО.